Светската статистика вели дека 15% од сите парови во светот имаат проблем со неплодност. Според истата статистика, 40% отпаѓа на така наречена женска неплодност, а 40% е поради проблем кај машката популација. 20% отпаѓаат на така наречена недокажана, односно необјаснива неплодност. За жал, сѐ повеќе имаме и млади пациентки, бидејќи според Светската здравствена организација, со секоја нова едиција, квалитетот на јајцеклетките опаѓа, не само на јајцеклетките, на гаметите воопшто опаѓа на светско ниво. И поради, нели, надворешни фактори, причини како што е загадениот воздух, стрес, помалку сон, нездрава исхрана и така натаму. И поради тоа јас би им препорачала на пациентките и тие што се помлади на некој начин, да направат рана проценка на плодност, на оние кои што се во репродуктивниот период, иако не планираат потомство, да на некој начин превенираат со замрзнување на јајцеклетки или сперматозоиди за во иднина, доколку им е потребно, да можат на полесен начин да ја остварат својата цел.